На 7.11.2018 година во 22:38 на мејлот на телевизија Кочани пристигна порака од мејлот на ГФК Осогово со следната содржина, цитирам: «Поради ширење на невистина, етикетирање и пред се вашето непрофесионално однесување со којему наштетувате на функционирањето на клубот, приморани сме да реагираме и да бараме официјално извинување од вашата телевизија». Во ГФК Осогово Кочани има лице задолжено со односи со јавноста, кое вие ниту еднаш го немате исконтактирано и да побарате официјална информација. Наместо да лицитирате со лажни бројки, лепете етикети кои се својвиден говор на омраза како спрема клубот, така и спрема управата на клубот. Со вашето непрофесионално делување и клеветите кои ги ширите, нанесувате штета кај потенцијални спонзори и затоа мора да сносите одговорност. Доколку нема ваше официјално извинување во наредните 72 часа, ќе бидеме приморани правдата да ја бараме на суд, се вели во сообщението. Како што може да се види, текстот не е подпишан ниту од лице задолжено за односи со јавноста, ниту од било кој член на управата, што ќе рече анонимно. Што се однесува до професионалноста на телевизија Кочани, неа ја оценуваат Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги на Република Македонија и секако гледачите. За лицето задолжено за односи со јавноста сега прв пат слушаме. Иако и сега не го сообщувате неговото име и презиме, број на телефон или друга адреса на која можеме да се обратиме. Чудно е што тоа лице наназад една година се нема појавено на ниту еден медиум во општината, за да можеме и ние нешто да прашаме, а не само да се лиферуваат одбрани информации, главно за ангажирани нови фудбалери. Популарниот говор на омраза само на вас ви се присторува, бидејќи и вие знаете дека тоа е без основа. Ако спортскиот новинар искоментира дека поголем бројот фудбалерите ангажирани од страна, а врз основа на лошите резултати и игри што ги прикажуваат, не поседуваат квалитетна висина на реномето на клубот и средствата што општината и стопанството ги издвојуваат за нив, тоа не значи дека ги мрази, туку дека таква е реалност. Истото важи и за управата на клубот, која многу ветуваше, кога го презеде Осогово, а малко остварува во сите сегменти. Голем клуб, резултати, младински школи, публика, транспарентност во работењето. Почнете да работите како што се очекува од раководството на Осогово. Правете резултати, наполнете ги трибините, пофалбите сами по себе ке стигнат. За спонзорите, неколку од нив самите се прашуваат како се трошат нивните пари, особено општината, која, како што неофицијално сме информирани, го условила понатамошното давање пари со детален извештај за досега потрошените. Вие и за тоа не информирате. Веројатно да не би влијае негативно кај спонзорите. И на крај барате извинување во рок од 72 часа. Или ке барате правда на суд. Ке не тужите затоа што трошите народни пари, трпите порази од селски екипи, играте пред празни трибини и никако не кажувате како и зашто ги трошите парите. Не на телевизијата, на граѓаните да им кажете, зашто тие се собранието кое ве става или трга од раководењето на клубот, а за некои други ситници во работењето, која ќе дојде време.